Даниеле де Руси най-близко до топката. Все пак Баптиста и 1-0, 21-ва минута. Одлична тактичка комбинација. Де Руси му ја препушти топката, одговорноста на Жулио Цезар Баптиста. Рома води со 1-0. Од прекин, неодбранливо практично во самиот агол на голот што го брани Кастелаци. Пизаро. Баптиста. 1-1 со Лукини, успеа да мине Баптиста. Удар на Баптиста и 2-0, 53-та минута. Вечер на Баптиста на Олимпико во Рим. Ја користи максимално укажаната шанса во отсутство на Тотти и Мирко Вучинич. Одличен прием, успевајќи да мине крај двајца противнички фудбалери. Ево тој момент, пошто крајно прецизно успева и да го совлада повтор пат вечерва Кастелаци. Прецизно биеше Баптиста. Го надитри Лукини, потоа успеа да се ослободи од Станкевичиус. Откосо неодбранливо во левиот агол на голманот Кастелаци.